Со доаѓањето на пролетта се најавува и заживување на културниот живот во Кочани. Во рамки на ваквите активности, веќе в недела на 1 април во 20 часот, на терасата на Центарот за култура Бели Мугри, како дел од турнејата во Кочани, ќе гостуваат музички групи од Словенија и од Финска. Од Општина Кочани, која е организатор на настанот, ги повикуваат сите заинтересирани да присуствуваат на концертот. Се работи за два бенда од Словенија и од Финска, Real Life Version од Словенија и One Hidden Frame од Финска. Двете групи се на европска турнеја и на 1 април во 20 часот ќе ни ги представат, ќе ни ги промовираат своите два последни албуми. А потоа својата турнеја ќе ја продолжат, мислам, ќе допатуваат од Софија и продолжуваат во Солун. Настанот ќе се случи во 20 часот, влезот е слободен. Според најавите, групата Real Life Version е панк-рок бенд кој е активен на сцената повеќе од 13 години. Бендот позади себе има четири музички изданија. Настапот во Кочани е дел од нивната балканска турнеја на која ќе го промовираат новиот албум Furious Winds and Ice Cold Showers. Real Life Version имаат настапувано во Македонија во април 2014-та, и тоа во Скопје и Битола, а конечно оваа пролет и во Кочани. Втората група, One Hidden Frame, е брз и мелодичен панк бенд. Нивните настапи се проследени со емоции и енергија. Основани се во 2002 година, а во 2017-та го издадоа нивниот последен албум. Ова им е прв концерт во Кочани и воопшто прв пат настапуваат на Балканот.